Latrell Sprivel. Carter. Го нема подолго време. Картер! Картер! Каков потек! Фантастичен потек на Винс Картер со шрауба од 360 степени. Навистина, редки се оние што тоа можат да го направат со топка во рацете и да ја забијат во кошот. Брајант за три поени. Да видиме, 45-36 е резултатот. 9 предност за западната конференција. Спривел. Стакхаус. Стакхаус Мелоун излегува на него удвоен и со нога играше Рашид Волис. Еве да видиме уште една што направи Картер. Погледнете, лесно покрај Коби Брајант и погледнете го овој потек. Неверојатно. Еве и реакцијата на Гери Пејтон во кома заедно со Шекил О'Нил, кој што се шлогира од тој потек на Винс Картер.